Независната листа Фронт ја формиравме да ја разбудиме надежта, да ја разбиеме партизацијата во ова општество, да ги вратиме насмевките и да бидеме коректив на најголемите политички партии. Оптимисти сме дека потребните потписи ќе ги собереме во предвидениот рок, а се бориме и ќе се избориме барем за едно советничко место во Советот на општината, вели Ивана Аткинс од граѓанската иницијатива Фронт, која собира потписи за независна листа на советници за претстојните локални избори. Изненадени сме од големата потреба, поготово на младите луѓе од нашата општина, да дадат поддршка за една навистина независна листа. И нашето изненадување не го криеме за големиот интерес и покрај тоа што добиваме поплаки секојдневно дека местото за депонирање на потпис, не само за независните листи, туку воопшто канцеларијата на Државната изборна комисија во Куманово, за жал се наоѓа на едно непристапно место. Еруптивната надеж за промени во Македонија датира, односно својата кулминација ја достигна во 90-тите години. И тогаш не само младите, туку воопшто сите, навистина, тоа беше една голема ерупција за надеж дека нешто ќе промениме. Од тогаш наваму, постепено, таа надеж спласнуваше, поради добро познатите причини. Некаде во ова време во кое што живееме сега, мислам дека дури се изгуби таа надеж. Затоа ја формиравме независната листа Фронт. Да ја разбудиме надежта. Ние ништо не ветуваме, а најмалку не ветуваме дека ќе ги вратиме младите кои што ни избегаа. Ние сакаме да ја промениме контролата на наративот во нашето општество. Од Фронт потенцираа дека не се залагаат ниту за работни позиции, ниту пак за повисоки функции, туку само за реално претставување на состојбата и проблемите. Кумановци не можат да живеат во подобро Куманово. Кумановци не можат да живеат во урбано Куманово, ако земеме во предвид дека ова е независна листа Фронт, која што се бори и ќе се избори за минимум едно советничко место во градскиот совет како висока институција во општината. Токму тоа треба да се препознае во нас. Фронт е коректив на најголемите политички партии кои досега не направија ништо друго освен што пополнија некоја дупка на некоја улица непосредно пред изборите. Ние како Фронт сакаме да бидеме храбри и сме храбри. Ние имаме нешто конкретно, а тоа е да ги вратиме насмевките и стоички, достоинствено да излеземе во советот и да кажеме: „Добар ден, другари и другарки.“ Не, сега поново е господа и господји. Ние сме тука да ви кажеме дека во овој момент, и не се шегувам, на денешен ден, ни дојавија од градската болница дека нема повеќе ампули аминофилини, урбазони, Ц витамини, односно ги има само за тие што ќе ги добијат преку рака и само за тие што се лежечки пациенти. Фронт ќе се залага секогаш за тоа да ја разбиеме партизацијата во ова општество кое што не јаде со години. И затоа сме независни, затоа што нам не ни се потребни, на сите 33 имиња од советничката листа, не ни се потребни нити функции, нити работни позиции, нити повисоки работни позиции. Таа контрола на наративот која што ни ја сервираат, ние сакаме да ја пресечеме. Освен Фронт, деновиве потписи за советничка листа собира и граѓанската независна листа за чисто и хумано Куманово, а од утрово и актуелниот градоначалник Максим Димитриевски како независен кандидат за градоначалник. Крајниот рок за собирање на потписи е 30 август, а граѓаните својата поддршка за независните листи и кандидати може да ја дадат во канцеларијата на ДИК во Куманово од 8 до 20 часот, а викендов ќе работи до 21 часот.